Денеска по повод 1 мај, меѓународниот ден на трудот, во Скопје се одржа марш на солидарноста. Членовите на Сојузот на синдикати на Македонија маршираа од пред платото на ССМ преку собранието до пред плоштадот Македонија. За тоа што побара, разговараме со првиот синдикалец Живко Митревски. Добар ден и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Кои беа вашите барања до надлежните институции по повод 1 мај, во така наречениот манифест? Користам најнапред можноста во секој случај на сите наши работници и граѓани во Република Македонија да им го честитам 1 мај, меѓународниот ден на трудот. Станува збор за историски ден за сите работници, ден каде што се подсетуваме на историската вековна борба за подобрување на работничките права и на социјалната економска сигурност на работниците. Оваа година заедно со Конфедерацијата на самостојни слободни синдикати и други синдикати кои ни се придружија, се фокусиравме на повеќе барања. Првото и клучното барање во делот на реализација на легитимитетот на синдикатите преку подпишувањето на колективните договори. Колективни договори како во приватниот сектор, така и во јавниот сектор, како во малите, така во средните и во големите предпријатија. Со оглед на тоа што имаме навистина еден дел каде што колективното договарање се уште не е имплементирано, натаму со оглед на тоа што постојат опасности кои наидуваат во делот на работниот однос кој може да биде трансформиран или да биде надвор од законот ретрансформиран во определено време, ние се залагаме и нашата кампања ќе биде во текот на цела година во оние предпријатија каде што работниот однос претежно е неопределен, да се трансформира на неопределено време, така да работникот има сигурно работно место, да биде спокоен и сигурен во делот на остварувањето на своите права и обврски, секако ќе се фокусираме на реализација на нашите основни заложби, а тоа е сигурна плата за сите работници, плата која ќе обезбеди пристојно место на сите семејства и на работниците за живење, односно која ќе го обезбеди социјалниот и материјалниот стандард. Дали вашите досегашни активности ги исполнија очекувањата на сите работници во земја? Па да се работи во синдикат, секој значи да се бара подобро, да се бара и повеќе, така да и можело и подобро и повеќе, но во секој случај направивме голем дел на историски чекори во услови на најтешка криза, значи донесене заедно со социјалните партнери, со разбирање на социјалните партнери и со работодавачите и со владата, законот за минимална плата, ако погледнеме наназад со ретроспектива, 100% се зголемени платите, идната година пак ќе бидат зголемени платите за дополнителни негде околу 9,2%. Навистина, во едни тешки моменти, во едни услови кога секаде во светот се соочуваме со криза, синдикалното движење во Македонија, заедно, мислам, синдикатите, направивме според нас доста историски чекори кои ќе останат запаметени.